Започнува сезоната на јапонските јаболка, кои во голема мере успеваат на нашето поднебје. Ова овоше оригинално потекнува од Кина, но го добило името јапонско поради неговата голема популярност во Јапонија. А во Норвешка и Шведска се бара јапонското јаболко на Ристе Трајков од село Собри, Валандовско. Киното за Норвешка и Шведска, контингент, кои камиони товара, има откупни пунктови. И тука, стајзари, колку време им треба да се за огледување на јапонското јаболко? На трета година раѓа. Трета година раѓа. Како оди продажбата? Продажбата моментално е добро, не е лошо. Која е цената? Цената овие се 25, а тие 40 чоколади. Луѓето се заинтересирани, најмногу се консумираат во текот на есента и во зимата, така? Да, тие сега излават и додека ги има до јануар, до декември. Луѓето или го обожаваат или го мразат, што најчесто е резултат на рана консумација, присуството на танин, кој дава чувство на собирање на устата. Овој ефект се губи доколку јаболкото се остави да одстои уште неколку дена, со што се претвора во неверојатно сладко овошје. Исто така постои сортата која се нарекува чоколадна и не содржи танин, па може да се јаде уште додека е тврдо. Оваа сорта ја викат джиро, чоколадна е, таа се јаде одма, не треба да се чека некада омекнува. Оваа другата сорта чек мора да почекаш да омекне, па да се консумира. А има од оваа истата сорта, има пчело плодена, што се јаде пак кафена е, има сенки внатре. И кафена е внатре, и таа се јаде од. Јапонското јаболко е нутритивно многу вредно овошје кое содржи голема количина на хранливи материи, витамини А, Б и С, јод и железо. Тие се особено корисни во есен и зима затоа што ги подобруваат имунитетот и нервниот систем и му помагаат на организмот да се заштити од разни инфекции. Во однос на есенските производи кои денес беа најбарени на градскиот пазар во Штип, се продаваа последните цени. Компир 40, зелена тиквичка 30, розов домат од 80 до 100 денари, блак пипер 60, лут пипер 70, марула 30, банана 65, јаблоко 50 и калинка од 60 до 80 денари за килограм.